филолошкиот факултет денес има чест да го покани професорот доктор Димитар Пандев, еден наш истакнат лингвист, македонски лингвист, љубител на македонскиот јазик и на македонската лингвистика. Тој присуствува денес по повод прославување на 200 годишнината од првата печатена антологија на светски и европски раскази на македонски народен јазик, Чудесата на Пресвета Богородица од Јоаким Крчовски. Денес ќе ни се представи со едно прикладно предавање на тема Меѓучаршијата и црквата и ќе говори поточно за нашиот богат македонски јазик и за неговото искуство, односно неговото дружење како ученик, како студент, како колега, ценет колега на нашите познати Блаже Коневски, Гане Тодоровски, од кој што ние сите учиме. Ова предавање за нашите студенти ќе има големо значење поради тоа што ние, како филолози, пред се треба да го цениме и да го сакаме и љубиме македонскиот, нашиот мајчин македонски јазик, а еден таков голем љубител на македонскиот јазик е токму нашиот професор, денешниот гостин, професор доктор Димитар Пандев, кој што, чија што главна обсесија е љубовта кон славистиката и кон македонскиот јазик. Нашиот гостин денес го тврди токму тоа дека македонскиот јазик е богат јазик и на тој јазик можат да се творат, да се пишуваат многу книги. Тој има многу изданија, меѓу кои меѓународни изборници и книги, за тоа ќе ви каже самиот повеќе, а ние како филолошки факултет особено го цениме чувството и љубовта кон пишаниот збор, бидејќи ние како филолози сметаме дека тоа може да се поттикне и од најмала возраст, но секако и од студентските денови. Љубовта кон пишувањето и кон творењето. Пред се тоа е нашата и основна цел како наставници, професори на идните филолози. Слободно можеме да кажеме, Чудесата на Пресветата Богородица е најчитаната книга не само во Македонија, туку и пошироко во 19. век, особено во словенскиот дел, односно јужнословенскиот дел на тогашна Европска Турција. Особено е значајно што оваа книга излегла токму на народен македонски јазик. Таа е објавена во Будим со поддршка на македонските трговци, кои што биле особено горди на оваа книга и дури би рекле, еден од македонските трговци ја чекал со воодушевување оваа книга да излезе од печатницата во Будим и напишал за тоа собствен запис, со кој што секако го одбележил точниот датум на излегувањето на оваа книга, а тоа е 23. мај 1817 година. Оваа книга ќе доживее 5 изданија во текот на 19. век, а ќе биде препишувана и рачно. Всушност, оваа книга е антологија на чудата на Пресветата Богородица. Кога велам антологија, го имам предвид и основното значење на овој збор, а тоа е зборот Цветник, а всушност оваа книга кореспондира и со една италијанска книга Fiore di Virtù, која што буквално се преведува како Цветник, а двете книги заедно се поврзани со една книга што е печатена на грчки во Венеција 1641 година, тоа е книгата Амартолон Сотирија, чиј што предходен дел, вториот дел од таа книга, исто така е објавен од нашиот Јоаким Крчовски пред да излезе оваа книга. Со тоа веднаш можеме да кажеме дека Крчовски можеме да го поставиме во еден широк европски контекст, токму на прекрстувањата на византиската и особено италијанската книжевност, бидејќи токму преку италијанската книжевност во неа доаѓаат и оние, би рекле, одгласи од шпанската и провансалската книжевност. Всушност, една од првите книги во кои што се опејани Чудесата на Пресветата Богородица е на шпански, потоа на италијански, ја имаме на грчки и од сето тоа, би рекле, направил една своевидна антологија токму нашиот Јоаким Крчовски и ја приспособил кон македонскиот автор. Сакам да истакнам дека слично издание предходно имаме и на српски, што е објавено исто во Трст,
од трговецот Викентије Ракич, кој што од трговец станал подоцна калуги, станал значи свештено лице и ја приспособил сета таа литература кон, би рекле, населението што живеело во Војводина. Всушност, од друга страна, овде како имаме токму македонскиот јазичен импулс кој што се проширил и во Бугарија, и во оние делови на Србија, што тогаш биле во рамките на, на Турција, и кои што постепено се ослободувале, би рекле, од турското робство. За жал, македонците последни сме се ослободиле од тоа робство, а тоа било причина следните генерации македонски писатели, кои што ќе го фатат патот по кој што тргнал Крчовски, од една страна да им подлегнат на пропагандите и добар дел од своето творештво сепак да го пишуваат, би рекле, со туги белези. 200 години се достојно време македонската литература да има значајно место меѓу другите литератури. Само да споменеме дека минатата година англиската литература прослави 400 години од Шекспир, а ова е една половина, би рекле, од тој период. Секако треба да имаме предвид дека и во однос на другите литератури, дека тоа е време кога се јавуваат новите јужнословенски литератури и постепено продира граѓанската литература во Европа. Тоа е, значи, токму тој значаен податок. Два века се доволен подстрек за понатамошно творење, во таа смисла што чудесата на Пресветата Богородица прво се е една од бесконечните книги и тие всушност навлегуваат во наа фантастична димензија на литературата и модернистичка димензија на литературата по која што ќе тргнат голем број од модернистите и по Првата светска војна. Денес живееме во време кога, би рекле, секој се обидува да пишува, секој твори и секој го вложува својот, би рекле, талент во литературата. Може би добар дел од оваа литература нема да остане, би рекле, со некои високи вредности, но литературата денес се развива како никогаш порано.